Бизнисот да биде вклучен во креирањето на економските политики, да се направи реформа на инспекцијските служби и сузбивање на сивата економија. Ова се трите клучни барања кои бизнисмените од Сојузот на стопански комори му ги испорача на владиниот економски тим, предводен од премиерот Зоран Заев. Председателката на ССК Даниела Арсовска истакна дека на владата испорачале вкупно 75 мерки кои се во насока на спроведување на структурните реформи, подобрување на инвестицијската и бизнис клима во земјата, што би требало да донесат повисоки стапки на економски раст на долг рок. Како прво, реформирање на инспекцијските служби во Република Македонија, како второ, консултирање на засегнатите страни, односно на деловната заедница, во однесењето и измените на законските решенија, како би се постигнало квалитетно имплементирање на легислативата. И како трето и последно, и мислам дека можеби најважно, сузбивање на сивата економија во Република Македонија и конечно практична примена на законот за забрана за вршење на нерегистрирана дејност. Премиерот Заев на бизнисмените им порача дека приоритет на владата е зголемување на бројот на вработени и подобрување на условите за водење бизнис, а во таа насока и новата владина мерка Младинска гаранција, вредна 8,8 милиони евра до крајот на годинава, која предвидува трајно дообразување и вработување за младите. Најави и изедначување на домашните и странските инвеститори, не само во однос на условите, туку и во делот на административните постапки. Да бидете малку похрабри во делот на обезбедувањето на нови работни места, за кои што државата ќе плаќа пари. Младинската гаранција значи државата да финансира во одреден период директно пари за бруто плати на млади луѓе кои што завршиле образование и се подготвени да се пуштат во тренинг или во своје трајно вработување. За бизнис заедницата тоа ќе значи бесплатно практично подготвување на овие млади луѓе кои што теоретски се обучени, со намера, ако вредат на вистина и се подготвени и трајно да ги задржите, ама истовремено ќе нема да имате трошоци околу нив, а ќе можете на вистина да искористите дел од потенцијалот кој што младите луѓе го носат. Секој инвеститор во Република Македонија, без разлика дали е домашен или странски, кој што ќе отпочне гринфилд инвестиција од темел, ќе ги добие поволностите кои што досега ги добиваа странските инвестиции. Тоа значи ослободување од персонален данок, ослободување од данок на добивка, подршка во изградба на инфраструктура, ефтини локации, но истовремено и директната државна помош во 1000 евра по вработен. Ќе значат критериуми кои што ќе бидат врзани за директната државна помош. Тоа значи ако бројот на нови работни места биде поголем, толку поголема ќе биде и државната помош. Премиерот на бизнисмените им најави олабавување на инспекцијските контроли, кои ќе бидат пред се во функција на превенција и ќе издаваат предупредувачки мерки, наместо да казнуваат како што беше досега пракса, и се согласи дека е неопходна реформа на инспекцијските служби. Во однос на долгот на државата кон стопанството, премиерот информираше дека досега стигнале до ставка од 400 милиони евра, но не очекува да надмине 700 милиони евра. На деловниот појадок, председателите на коморите во рамките на ССК укажа на некои од најгорливите проблеми со кои се соочуваат, пошто ресорните министри дава одговори и ги изнесуваа владините проекции. На деловниот појадок присуствуваа повеќе од 200 компании, ресорни министри, амбасадори, председатели и комори.